Најновата европска статистика за животниот стандард за нас повторно е поразителна и таа во случајот се однесува на цените на моторните горива. Според истата статистика, со просечна плата најмногу литри бензин, евро 95, во Европската Унија може да се купат во Луксембург, 1993, Австрија, 1360, Ирска, 1318, Данска, 1236 и Малта, 1185 литри. Оваа убава статистика ја слика економијата во првите пет земји во Европа низ примерот со горивото. Но Европската Унија има и друга слика на економијата која покажува сосема поинаква состојба. Имено, спротивно од Луксембург, најмалку литри бензин просечната плата купува во Румунија, само 248, а потоа следуваат Бугарија, 313, Грција, 369, Хрватска, 399 и Словачка, 411 литри. Иако Балканот секогаш асоцира на лоша економија и скап живот, статистиката овој пат му оди во прилог зашто, колку и да е скапо горивото, нашите возачи овде се посреќни и од Румунија и од Бугарија. Еве зошто. Со просечна плата во Македонија може да се купат 316 литри евро 95, во Србија 242 и Босна и Херцеговина 1000 литри.